Ποια κάζε ζδραβίτσα, τάιδε. Άιδε να ζδραβιέ, νέκα βιέ. Така, на здравје за убаво нека. Така, на здравје и се на убаво нека. И тука кој ќе каже една здравица, рековме? Се снима здравица, кој ќе каже? Томе, една здравица реков да им кажеш, ајде. А тука здравица кој ќе каже? А една здравица вака за Томе е тоа. Една здравица за Томе. На здравје нека ви. А една здравица тука да се каже за организаторите. Една здравица за организаторите да се каже тука. Кој ќе каже? Ај музичарот, ајде. Дигнете ги чашите и готово. Е, така, цело друштво, цело друштво. Ајде на здравје. Цело друштво тамо кажи им. Ајде цело друштво, здравица се бара. Цело друштво. На здравје. А и од вашето друштво една здравица кој ќе каже? Здравица за организаторот е тоа. Здравица, дигнете ги чашите за организаторот. Добро вечер и на здравје. Една здравица за организаторот, само да дигнете чашите. Ајде. Ајде сите чашите да ги видиме. Добро де, добро. Чашите да ги видиме сите, ајде. Полни? Ајде полни. За убаво, за здравје, цела година да сте здрави и живи, се убави нешта да се доживувате. Ајде. На здравје. Поздравицата да видиме. Поздравицата. Здрави, живи. Ајде, нека слика господинот, позирајте му таму. Не му работи. Па добро, ќе проработи. Ај, цело друштво вака, може? Цело друштво здравица само, ајде. Е, така, цело друштво. Може со чашите? Е, така. Може? Може? Од таму сакаш? Ај, од таму сака он посебно. А, неќе он, добро? Ајде, чекајте. Ајде, здравица. После еден момент се сврти, ама добро е. Одлично е. Одлично е. Да. Ќе се видиме. А тука здравицата која ја кажува кумата? Кумата, еве да ја. Кумата здравица да ни каже. Чекај цело друштво само каде? Ајде бе. Цело
društvo. Tome, odi ti jedna slika tamo. Odi ti jedna. Ajde vaka. E, tako, odlično. Odlično. Aj tamo zadno to krilo stanete. Така, една здравица. Е, така. Погледнете навамо. Ајде сите. Сите. И вие. На здравје. Ај ова крило сега. Ајде кумо. Е, така. Стани. Е, така, малку секретарка. Малку поназад ти, може? Поназад ти. Добро? Така. Така. На здравје. Ова ли е една плескајца? Дай му плескајца, кој ще? За тоа уште една плескајца? Браво, бе, момче, лал да ти е. Ама за тоа ќе бидете на чело тука, на телевизија, кога ќе биде? Да, не е точно. Чекај да видиме тука здравицата која кажува тука. Здравицата која кажува тука. Така, една здравица за организаторите, ајде. Продолжи, само продолжи, ајде. Ова е за на телевизија, не е за во вестник. Ајде тамо, станете за здравица. Задното крило, ајде така, станете вие. Назад само станете, назад, станете горе. Станете горе, а вие седете. Е, така, може? Ај, чашките, може чашките? Така? Ајде, насмејани. На здравје нека вие. Најубави сте. Од ова ќе ви направам и за телевизија и вака. За Алфа и за Македонска. Да. Обавезно. На здравје. Кој ќе ја каже здравицата сега? Ајде. Ти кој ќе ја каже здравицата? Да. На здравје за убаво нека е. Имаме.